се прислушува нелегално во Македонија во овој момент? Се прислушува легално. Вие може да пресретнете комуникација на Viber или на WhatsApp? Премиерот Ковачевски зборува за дел од опозицијата кој што по цел ден е на телефон со Русија. Има ли навистина политички партии во земјава кои се под руско влијање, под директно руско влијање? Па, добро, јас како кажав дека Русија е присутна во регионот со хибридно делување од 2012 година. Меѓутоа сепак, политичкото организирање во нашата држава е уставно право на секого. Но од позиција на директор на Агенција за разузнавање можам да кажам, односно треба да потенцирам, дека членството во политичка партија на никого не му овозможува амбрела или чадор за имунитет.